К15! Здраво, дај ми еден кондом, ќе те молам. Дај ми, ќе одам на вечера, сум кај женската и цела фамилија ќе бидат нејзините собрани, важно ми е. Ме поканија, знаеш. Таму ќе бидат, сестра и ќе биде исто, море сестра и... Дај ми уште еден кондом, ќе те молам. Сестра и е силна така, многу убо чупе, здраво чупе. Се потполнуваме и со неа, уба е. Многу убо. Фала многу. Море не, чекај, извини, кој ќе размислам поубо, дај ми уште еден оти мајка и нејзина, стално си се гледаме, а стара е, задржана таа, па јас сум млад, не ми пречи, можам уште еднаш, шо. Е, фала ти многу. Фала. Пријатно, ајде. Многу сакам вака кад собериме цела фамилија на ручок. Се по и зет што ќе дојде па. А ти оти не си фалиш и ти некој. Ќе си... Јас имам, цело место има на софрата. Ќе си фалиш. Со и ручок ќе останува секој ден. Иде, иде, иде. Ајде! Добро вечер. Да ве запознаам со моето златце, злато мама, мама злато, злато тато, тато злато, злато систер, систер злато, седни. Шубав дечко си фатила, мори. Ај па да не. Што ти убава краватата. Шо ќе се прави, ама? Зече, ти од најбавиот јадење си направил за вечера. За зетот да е. Еми, ајде, ајде, бе. Се ли има на маста? Леб нема. Леб, доам да земам леб, ја од кујна да земам леб. Ако те собери од кујна да тоа. Ќе ме собере, како не ќе ме собере? Леле, Господе Боже, аман поможи овој резил, шо е, шо го кркав. Злато бе. Аман, аман, шо е овој срам, нека. Леле, нека помине. Злато бе. Некако, Господе, злато, за супата, за јадењето, сполајте за се. Злато бе. Не знаев дека си толку побожен. Абе, јас не знаев дека татко ти работи во трафика. Ох, леле, Абе, Господе, леле, резил каков јадов. Леле, леле, шо. К15!